Зголемувањето на минималецот на 18.000 денари ги крена нанос за синдикатите и ги обедини во две работи. Првата, дека сите се согласни да има зголемен минималец. Второто, барање за скалесто покачување во јавниот сектор. Конфедерацијата на слободни синдикати децидни доколку до 15. март не се најде решение за усогласување на останатите плати со минималната плата. Ќе следи генерален штрајк на јавниот сектор. Ситуацијава е хаотична, итна и дека до 15. март не само да се усвои овој амандман, него и да се донесе одлука за ребаланс на буџетот и да се одвојат пари за јавниот сектор. Во спротивно, ви кажавме, имаме огромен притисок и жестоки реакции од нашето членство. Бараат моментална радикализација. Дополнително, се пожалија дека за време на третиот економски социјален диалог во влада за време на состанокот се соочиле со притисок и разговор на висок тон од страна на представници на владата и работодавачите. Од Конфедерацијата на слободни синдикати посочија дека во јавниот сектор не се почитуваат законите и колективните договори поради што вработените земаат основна плата под минималната, а не се зема ниту соодветна плата според коефициентот на сложеност. Државата како најголем работодавач на работниците треба навистина да има исти аршин кој сите во јавниот сектор. Веројатно ќе дојде до генерален штрајк во целиот јавен сектор, каде што целата јавна администрација буквално ќе го парализира функционирањето на државата. Најголем дел од тие кои дадоа поддршка за зголемување на минималецот се со дополнителни барања, меѓу нив и опозицијата која со амандман ќе бара скалесто покачување на платите во јавниот сектор. За владата тоа е беспредметно барање, оти веќе било дел од законското решение кое подлежи на измени и дополнувања и е во собраниска процедура.